Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Нови 44 позитивни на коронавирусот во Тиквешијата во изминатите 24 часа. Една воспитувачка од Кавадарачка градинка е меѓу 44-те позитивни лица на коронавирус во Тиквешкиот регион, информира од Центарот за јавно здравје Кавадарци. Во изолација се ставени 13 деца, по една воспитувачка и негувателка. Во Кавадарци се диагностицирани 24 позитивни, 10 во Неготино и 10 во Демиркапија. Новите позитивни се на возраст од 13 до 78 години, информира епидемиолог доктор Ристе Јовановски. На ковид одделот во Кавадаречката болница се хоспитализирани 42 пациенти, слободни се уште 18 болнички кревети. Во Кавадарци во моментов има активни 503 случаи, а евидентирани се 1316 позитивни. Во Неготино вкупно се евидентирани 628 позитивни, а активни 327 лица. 12 случаи во Кавадарци и 9 во Неготино се евидентираат за оздравени во изминатите 24 часа. Од билтенот на МВР. Физички напад и физичка пресметка во Кавадарци. Од СВР Велес денеска информираат за физичка пресметка и физички напад кои се случиле вчера во Кавадарци. Во 20 часот во текот на вчерашниот ден во полициската станица Кавадарци, КД 68 години од Кавадарци, пријавила дека околу 13 часот на улицата 29 ноември била физички нападната од ЗП и ПП. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Исто така, во текот на вчерашниот ден, околу 14 часот во полициската станица Кавадарци било пријавено дека на улицата Тиквешково станије во Кавадарци бил нарушен јавниот ред и мир со физичка пресметка помеѓу МП-49 и СП-49 од една страна и МП-67 од друга страна. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава, велат од СВР Велес. На пресконференцијата денеска инспекцискиот совет информираше за преземените активности во изминатиот период. Во периодот од 23 ноември до 29 ноември од страна на 7-те инспекцијски служби се извршени 4080 контроли. Или поединачно по инспекторати, во посочениот период Државниот пазарен инспекторат изврши 2635 контроли и 462 надзори поврзани со материјалните закони и здравствените протоколи за работа на угостителските објекти. При тоа поднесени се 18 прекршочни пријави, 31 прекршочен платен налог и 54 решенија. Од овие 54 решенија, две решенија се донесени согласно Законот за заштита на населението од заразни болести и се однесуваат на два гостителски објекти од Гостивар, кои не го почитувале протоколот во делот на ограничен број на гости на маса, поради што изречена им е забрана за работа и соодветна глоба за правното лице и за одговорното лице во правното лице. Во истиот период, Државниот здравствен и санитарен инспекторат изврши 80 надзори, а издадени се 12218 решенија за изолација и домашно лекување на лица позитивни на COVID-19 и лица кои биле во контакт со заболени, а дополнително издадени се и 9 решенија за констатирани неправилности. Државниот инспекторат за транспорт во изминатите 7 дена изврши 43 надзори, при што изречени се 8 прекршочни пријави, 7 решенија и 1 платен налог за прекршување на материјалните закони. Од извршените надзори по основ на Законот за заштита на населението од заразни болести не се констатирани прекршување на законот и на протоколите за превоз на патници. Агенцијата за лекови и медицински помагала во истиот период изврши 28 надзори во аптеки по основ на почитување на мерките и издавањето на антибиотици, при што изречено е едно решение согласно Законот за лекови и медицински средства. Државниот инспекторат за труд спроведе 501 надзор во правни субјекти на територијата на целата држава со фокус на почитување на протоколите во насока на заштита на здравјето на работниците.
При овие надзори од страна на трудовите инспектори изречени се 26 решенија согласно материјалните закони, а дополнително изречени се и 6 платни налози заради неносење на заштитна маска за лица во работниот простор, во Ресен и во Битола. Агенцијата за храна и ветеринарство во периодот од 23 до 29 ноември спроведе 331 надзор. При тоа издадени се 5 решенија, еден платен налог и извршени се 22 едукации поради констатирани неправилности кои се однесуваат на неизвршени здравствени прегледи, неспроведување на општи хигиенски мерки, неправилно складирање и чување на производи и неправилно означување на производите. Инспекторатот за животна средина и природа во истиот период изврши 53 инспекцијски надзори, од кои 10 надзори во правни субјекти кои поседуваат А интегрирани еколошки дозволи, 38 во правни субјекти кои поседуваат елаборати за животна средина и 4 инспекцијски надзори на нестандардни комунални депонии. При тоа издадени се 16 решенија со корективни мерки за правни субјекти кои поседуваат А интегрирани еколошки дозволи и за правни субјекти кои поседуваат елаборати за заштита на животната средина. Во текот на викендот, овој инспекторат во Тетово, Куманово и во Кавадарци, во кој што градови беше надминат прагот на алармирање за загадување на воздухот, изврши 17 вонредни надзори. Набарањето на семејствата на децата со попреченост ја намалуваме возраста кога личната асистенција станува законско право. Од сегашните 18 на 6 години, рече премиерот Зоран Заев на онлайн тркалезната маса на тема «Трансформација на обштеството. Заедница за сите», што се одржа по повод Меѓународниот ден на лицата со попреченост 3 декември. Дозволете ми да почнам со изразување на моје огромно задоволство и чест што сум покарен да бидам дел од одбележувањето на овој значен ден од календарот на Обединетите нации и на целото човештво, Меѓународниот ден на лица со попреченост. Посебно ми е драго што во изминатите 3 години успеавме да ја оствариме нашата цел, да ги направиме институциите на општеството сојузници на лицата со попреченост, од кои секогаш треба да очекуваат политики за подобрување на нивната положба. Уште повеќе ми е драго што создадовме амбиент во кој се прифати дека овие наши сограѓани се сојузници на целото наше општество и дека тие се тука за да сметаме на нив. Се водевме од вредноста дека инклузијата не подразбира служалување, ами заедништво и сојузништво и пред се правичен и достоинствен третман по секојдневниот живот. Во таа насока секогаш ќе не води определбата да бидеме пример дека сме општество кое прво ја гледа можноста, а не попреченост. Само така ќе видиме општество кое ги отворило очите за сите свои сограѓани без исклучок. Оваа година одбележуваме Меѓународниот ден на лица со попреченост со остварени резултати од промените што ги донесовме за спроведување на најдобрите светски практики за подршка и вклучување на лицата со попреченост во нивното секојдневие, во здравството, образованието и социјалната заштита. Затоа добивме и признание дека сме најдобри во регионот. За разлика од предходните, речиси минимални активности за спроведување на одредбите од конвенцијата, со стартот на работата на Националното координативно тело за имплементација на конвенцијата на Обединетите нации за правата на лица со попреченост, се воспостави рамка која вклучи независни механизми за промовирање, заштита и следење на проведувањето на конвенцијата согласно препораките на Обединетите нации. Тоа е особено важно кога станува збор за животот на овие наши сограѓани во актуелниот миг на пандемијата со COVID-19 и за нивната транзиција без стрес во пост-COVID периодот. Посебна грижа и внимание за овие наши сограѓани ја покажавме уште во првите рестриктивни мерки во овој период на пандемија, кога донесовме одлука за целосно изземање од забраната за движење за сите лица со попреченост. Заедно со Швајцарската агенција за развој и соработка реализиравме услуги за подршка на лица со попреченост и други ранливи категории во услови на COVID-19. Активностите за асистенција на ранливите категории
и на лицата со попреченост се реализираа во 27 општини со вклучување на околу 200 невработени лица, како испорачувачи на услугите за над 1500 лица крајни корисници. Политиките и програмите што ги донесовме секако ќе имаат своје влијание во пост-ковид периодот за полесно враќање во нормалното секојдневие. Воведовме право за надоместок за лица со интелектуална попреченост, го зголемивме надоместокот за скратено работно време до 50% од просечната плата, сите деца се извадени од институциите, се згрижени во групни домови, ја гарантираме персоналната асистенција и услугата за одмена во домот. Денеска, со особено задоволство, сакам да најавам дека од идната 2021 година услугата лична асистенција ќе биде достапна и за децата со потешка и најтешка физичка попреченост или со целосно оштетување на видот. По повод меѓународниот ден на лица со попреченост, сакам да соопштам. Министерството за труд и социјална политика ги изготви измените на Законот за социјална заштита, кои ни со одветна владина процедура најбрзо ќе бидат доставени до собранието на освојување и ќе овозможат лични асистенти да користат деца на возраст од 6 години и повеќе. На барање на семејствата на деца со попреченост ја намалуваме возраста кога личната асистенција станува законско право од сегашните 18 на 6 години. Очекувам дека тоа ќе придонесе децата со попреченост да се стекнат со образование, да играат, да се социализираат и да растат на еднаква основа со нивните врсници. За нивните семејства правото на лична асистенција значи дополнителна подршка во справувањето со секојдневните предизвици при грижата за дете со попреченост. Средствата за ангажирање на идните нови лични асистенти се веќе обезбедени од државниот буџет. Заедницата, општеството, ќе добие иден активен граѓанин. Дадовме целосна подршка на процесот и преку реформирање и отварање на нови здравствени центри за рана интервенција, во кој од најраната возраст ќе се следи развојот на децата, кај кои постојат и најмали индикации за постоење на болести поврзани со нивната попреченост. Отворивме пилот центар за функционална спреченост и подршка на деца и млади во Скопје и сензорна соба. Во континуитет се спроведуваат активности за подигање на свеста на здравствените работници и за зајакнување на капацитетите на јавно здравствените установи како одговор на потребите на лицата со попреченост. Секако не забираме тука. Во тек се разговори за нови законски измени и дополнувања кои се однесуваат на вработувањето на лицата со попреченост, на Националниот регистар на лица со попреченост и на комисиите за функционална проценка на нивната работоспособност, за да може да бидат вклучени и на пазарот на трудот. Ве уверувам дека ги движиме работите во вистинска насока и дека како одговорни носители на политики ќе продолжиме да правиме се за лицата со попреченост и секогаш заедно со нив. Покрај мерките на институциите кои што се најважни во моментов, потребна е и поголема индивидуална одговорност, порача председателот Пендаровски на меѓународниот ден на лицата со попреченост. Нашата држава ја има ратификувано конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со попреченост пред скоро една деценија, но се уште заостануваме со нејзина целосна и доследна имплементација. Би сакал да ги повторам моите очекувања, кои порано во неколку наврати веќе ги имам споделено со јавноста, дека е крајно време да се имплементираат нејзините одредби, особено кога станува збор за членовите 5 и 9, односно правата на пристапност и на еднаквост и недискриминација. Потребно е надлежните институции со директна подршка и вклученост на представниците од организациите на лицата со попреченост поефективно да пристапат кон имплементација на споменатите членови. Исто така е необходно лицата со попреченост и нивните организации да бидат вклучени во мониторингот, во надзорот над имплементацијата на конвенцијата, при што мора да се изнајдат соодветни модалитети
за вашето учество во мониторингот да не биде само формалност. Знам дека како државни институции работиме на укинување на физичките и менталните бариери. Се имплементира инклузивното образование. Ги надминуваме стереотипите кои за жал се длабоко вкоренети кај нас. Сепак, сето ова мора да оди со многу поголема динамика, со максимална посветеност и безрезервна поддршка на лицата со попреченост и на сдруженијата кои ги застапуваат нивните интереси. Во тој контекст мора да се отвори простор за нови идеи, иницијативи и користење на искуства од поразвиените држави. Институциите кои работат со лицата со попреченост неопходно е да имаат соодветни кадровски, финансиски и технички ресурси. При тоа не сме да се прават компромиси и да се одложуваат процесите без разлика на сите економски, политички или како во моментов здравствени предизвици и проблеми. Почитувани, веќе споменав за ефектите од пандемијата на COVID-19, која го загрози нашето здравје, ја различа нашата економија и од темел ги промени нашите животни навики. Најранливите категории наши сограѓани се и најзагрозени во оваа ситуација. И за тоа им е потребна поддршка, солидарност и грижа. Верувам дека можеме да придонесеме за заштита на јавното здравје и секако да ги ублажиме тешките економски последици. Покрај институционалните мерки, кои се најважни во моментот, потребна е изголемена индивидуална одговорност и ангажман на секој од нас. Сите ние како поединци можеме да придонесеме со нашето однесување, проактивност и лична одговорност. Во оваа ситуација, особено значајна е улогата на граѓанските организации како застапници на потребите и интересите на граѓаните, кои многу придонесуваат за општото добро на заедницата. Ја користам уште еднаш оваа можност да го честитам Меѓународниот ден на лицата со попреченост и да ви заблагодарам за сиот ангажман и сите активности што ги преземате како здруженија, за да ги застапувате интересите на вашите членови, со што придонесувате нашето општество да биде по-солидарно и по-хумано. Сакам и денес овде, уште еднаш, да ви кажам дека јас и сите мои соработници, во рамки на своите надлежности, сме постојано отворени за соработка и ви стоиме на располагање во секое време. Ви посакувам пред се добро здравје и понатамошна успешна работа со реализирање на предвидените активности, на позавршување на пандемијата, посакувам да се собереме во што поголем број, како некогаш. Да ги научиме децата дека сите сме еднакви со различни потреби и можности, порача Министерката за образование и наука Мила Царовска. Ние како влада, како министерка јас и како Министерство за образование, навистина се трудиме да создадеме образование кое што ќе успее да ги потикне сите ученици во државата да го постигнат својот максимален потенцијал. Тоа се однесува и на лицата со попреченост. Денеска, токму на 3 декември, веќе во соопштение и објавивме дека е донесен нормативот за образовни асистенти, обезбедени се финансиски средства, 54 милиони денари за наредната учебна година, да имаме образовни асистенти кои што се системски решени во училиштата и директно платени од буџетот на Република Северна Македонија. Дополнително, специјалните училишта, согласно Законот за основно образование, треба понатаму да прераснат, тековно до 23-та година, во ресурсни центри кои што ќе го подржуваат инклузивното образование во сите редовни училишта. И токму затоа донесовме пред две недели правилник и упатство на кој начин треба да оваа соработка помеѓу регуларните училишта и специјалните или понатаму ресурсните центри треба да се одвива, на кој начин и во која динамика. Сметам дека полека се подготвуваат и специјалните училишта за оваа трансформација која што следи, затоа што секој дете треба да биде изложено на максимално добра развојна средина, обкружено со различни од себе и да на тој начин да се стимулира да ги прифати различните од себе, да разбере главната дефиниција во инклузивното образование е дека сите сме еднакви, но едноставно имаме различни потреби и различни можности и на тој начин треба да се стимулираат децата за да го постигнат тој свој развој. Дополнително како Министерство за образование и наука навистина ќе се потрудиме во наредниот период да инклузивноста ја спроведеме и на ниво на инфраструктура, а тоа значи пристапни објекти, пристапни тоалети, пристапни училници. Во последниот повик кој што во суштина и за прв пат се објавува преку Министерство за образование и наука за капитални инвестиции за сите училишта во нашата држава, основни и средни, основен услов е за да може Министерството да инвестира или да досега е обезбедена пристапност на тој објект, или да во самата инвестиција која што се бара од МОН се предведи во проектот да ова на тој објект кој што се инвестира да стане пристапен.
Исто така на последната владина седница го проширивме бројот на стипендии за лицата со попреченост. Сите оние кои што ги исполнуваат условите ќе бидат поддржани од страна на државата, не се правеше селекција за сите оние кои што имаат одредено постигнување и кои што ги исполнуваат критериумите за да добијат државна стипендија. Сметам дека на овој начин правиме исчекор во подобрување на образовниот систем за сите деца, вклучително и децата со атипичен развој. ВМРО ДПМН секогаш е на линија со децата со попреченост. Ќе се бориме да остваруваат надоместок за попреченост и по навршувањето на 65 годишна возраст. Порачаа денеска од ВМРО ДПМН. Меѓународниот ден на лицата со попреченост, 3 декември, е ден кога ставаме акцент на човековите права за еднаквост и еднаков пристап во сите пори на общественото живење. Пораките упатени на овој ден имаат голема тежина и представуваат обврска за сите кои зборуваат, дискутираат и делуваат на ова поле. Во Република Македонија се проценува дека 10% или околу 200.000 граѓани живеат со некој вид на попреченост. Ова широка вулнерабилна група се уште се наоѓа на маргините на нашето општество, подложна на неповолни социоекономски ефекти, низок степен на образование, несоодветни или ограничени здравствени и социјални услуги, понизок степен на вработеност, а со самото тоа и поголема изложеност на ризици. Денес сме сведоци на голем број настани, активности и процеси, започнати во минатото, а се реализираат и во сегашноста, во сите пори на общественото живење. Честопати симболични и недоволни за надминување на бариерите со кои се соочуваат лицата со попреченост во нивното секојдневно живење. ВМРО ДПМН секогаш е на линија со лицата со попреченост. Така, во иднина ќе биде нивен партнер во надминување на бариерите со кои се соочуваат во нивното секојдневно живење. Во таа насока денес можеме да ветиме дека ќе се бориме за нивното право на надоместок за попреченост да можат да го остваруваат и по навршување на 65 годишна возраст. Право кое до сега им беше одземено од владата предводена од СДСМ. Дополнително, со укажената подршка од граѓаните, формирање на едната влада на Република Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, не само што ќе работиме на донесување на нови законски решенија со кое правото на надоместок ќе може да се остварува и со навршени 65 годишна возраст, ќе работиме и на намалување на возрастната граница од 26 години на 18 годишна возраст, од која ќе започнат да користат ова право. Лицата со попреченост заслужуваат многу повеќе, не само декларативни заложби, туку создавање на услови во изградба на систем каде што тие ќе имаат активно учество и ќе возможат достоинствен и самостоен живот. ВМРО ДПМН е политичка партија која што знае и умее како да обезбеди услови за достоинствен живот на лицата со попреченост. Во таа насока, нашите политики секогаш се насочени кон развивање на систем кој ќе возможи сигурност, заштита и функционалност во сите сфери од функционирањето на лицата со попреченост. Буџетот за 2021 година е фокусиран на капиталните инвестиции, справувањето со здравствените и економските последици од коронавирусот, рече на денешната пресконференција претеничката Даниела Колева од СДСМ. Предлог буџетот за 2021 година, доставен од владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев, е во насока на постигнување напредок во исклучително тешки моменти за глобалната економија со фокус на здравствениот систем, на капиталните инвестиции, како и системска функционалност и поддршка на веќе започнатите реформи. Доказ за тоа е расходната страна на буџетот, која обезбедува поддршка за здравствениот сектор, односно заштита на здравјето на граѓаните, економско заздравување и овозможување на следен економски раст, поддршка на самата економија и зачувување на работните места, како и непречено финансирање на основните функции на државата. Со буџетот за 2021 година предвидуваме за 20% повеќе средства за капитални инвестиции, за да придонесеме за поголем економски раст. Инвестициите во јавното здравство, во човечкиот капитал продолжуваат. Следната година предвидено е зголемување на платите за 10% за сите здравствени работници. За 2,5 пати ги зголемуваме капиталните инвестиции во образованието, за да обезбедиме унапредување на образовниот систем и подобри услови за одвивање на наставниот процес.
Со буџетот за 2021 година стимулираме нови инвестиции, поддршка на веќе постоечки компании, како и помош за отварање на нови работни места. Со што ја потикнуваме и конкурентноста и влијаеме на намалување на стапката на невработеност. Буџетот за 2021 година е во насока да одговори и на здравствените, и на економските предизвици од корона кризата, но истовремено нуди можност за брз рестарт на македонската економија. Со него се обезбедува стабилизација на домашната економија и се отвараат перспективи за брзо враќање на предходните стапки на раст на бруто домашниот производ. Затоа е важно сите пратеници да го поддржат донесувањето на буџетот за 2021 година, зашто подобро да се надминат негативните последици од коронавирусот. Тоа што осудениот Бучковски ќе го ослободи Врховен Назаев, преговара со Бугарија, е вовет во ново апокалиптно сценарио, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на протестот во Куманово. ВМРО-ДПМНЕ синоќа протест одржа и во Кавадарци. Продолжуваме со изразување на револтот против погрешните политики на владата предводена од Зоран Заев и СДСМ. Пред да дојдам до поентата, би сакал накратко да се подсетиме на некои факти на кои што ВМРО-ДПМНЕ во минатото предупредуваше. Ке започнам од самото подпишување на договорот за добро соседство со нашиот источен сосед, кога предупредувавме дека само политички аматер може во договорот да вклучи разрешување на историски спорови и тие да бидат понатаму критериум за напредокот на државата во рамките на интегрирањето кон Европската Унија, но за жал тогаш бевме од Зоран Заев брутално и грубо одбиени. Тој на еден акробатски начин го подпиши овој договор за добро соседство и гледаме дека тие историски спорови не само што не се решение, туку представуваат и проблем. Сме биле во право, но за жал тоа што сме биле во право не ја намалува штетата која што ја нанесе на македонскиот народ, на македонската нација, на македонската држава, екзибиционизмот на Зоран Заев. Во март месец предупредувавме дека меморандумот кој што беше донесен во бугарскиот парламент ќе биде составен дел од преговарачката рамка, но за жал и тогаш од страна на владачкото мнозинство и од страна на Зоран Заев бевме убедувани дека тоа не е вистина, дека се тоа лажни вести и така натаму. Ќе продолжам оваа година, јас лично предупредив дека на состанокот помеѓу министрите за надворешни работи на Македонија и соседна Бугарија, од нашиот министер е побаран нов договор или анекс кон договорот или некој документ кој што ќе има нова правосилна рамка и ново правосилно значење. Исто така бев брутално навредуван од страна и на Зоран Заев, и на Бујар Османи, и на Никола Димитров дека се тоа лажни вести, дека тоа не е вистина и така натаму. Но излезе дека сето тоа било точно и дека сме биле во право. Овој пат сакам исто така да ја предупредам македонската јавност, македонскиот народ, македонската нација, граѓаните во Македонија, дека ново именувањето на Владо Бучковски за посредник во спорот со нашиот источен сосед, човекот кој што имаше осудителна пресуда, а потоа преку Врховниот суд во владењето на Зоран Заев, а знаете како тие трас-трас одлуки се носеле во Врховниот суд, беше ослободен, човекот кој што беше осуден за проневера со тенковски делови за бугарските тенкови, денеска треба да го решава историскиот спор со соседна Бугарија, представува вовет во едно ново апокалиптично сценарио, вовет во едно ново предавство кое што ќе треба да биде извршено и врз македонскиот народ, македонската нација и македонската држава, асимилација на македонскиот народ, на маса се македонската историја, македонскиот јазик, традиција, обичај и откажување од македонското национално малцинство кај нашиот источен сосед. Отприлика за сето ова денеска преговара Владо Бучковски по налог на Зоран Заев и тој човек, не знам дали ќе успее во овие 7 дена, во периодот кој што следи секако ќе се обиде да земе дел од срамот кој што ќе биде нанесен врз македонскиот народ. Го предупредува македонскиот народ, граѓаните во Македонија, на будно следење на тоа што се спрема, што се подготвува, на тоа што се преговара, а ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија која што ќе предводи идната влада, која што ќе биде влада на национално единство, нема ниту една реченица од евентуално парче хартија која што ќе го подпиша Заев, двоецо Заев и Бучковски, да го почитува. Нема ниту една реченица, ниту еден збор која што планираат двоецо Заев и Бучковски да го подпишат, а која што ќе биде на штета
на македонскиот идентитет, на македонскиот јазик и на македонската традиција и обичаи да ги почитува. До крајот на декември, армискиот полигон Криволо ќе реализира аерофотоснимање од воздух. Од командата на армиски полигон Криволо им сообщуваат на местното население од општините кои гравитираат околу полигонот дека до 31 декември годинава во реоните на Брест, Кршковица, Мушанци, Голема Страна, Каша и Тубре, Белкамен, Козарник, Џидимирци, Читаклија, Кукулци, Караоджали, Хаджахамзали, Кавлик, Алајка, Куртепе, Штраклево и Енешево ќе се реализира аерофотоснимање од воздух на армискиот полигон Криволак. Во наведениот период се забранува секакво движење и престој на луѓе, моторни возила, стока, како и оставање на моторните возила во наведените реони. Исто така се забранува било какво земање или допирање на неексплодирани проектили или средства кои можат да бидат опасни по живот. Доколку се пронајдат такви средства, истите да се обележат, да се известат надлежните органи од командата на армиски полигон Криволак или СВР Штип, полициски станици Неготино, Кавадарци или Градско. Вежбалиштата каде ќе се извршуваат планираните активности ќе бидат видно обележани согласно законските прописи во армијата, како и обезбедени со физичко обезбедување, се вели во сообщението од командата на армиски полигон Криволак. Времето утре. Наутро понекаде покотлините магливо, преку денот значително облачно со повремен дожд, поинтензивен во јужните делови. Ке дува слаб до умерен југоисточен ветер. Температурата до 9 степени. Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер.